Средното обшинско училиште Лјупчо Сантов денеска подпиша меморандум за соработка со собствениците на автошколите, со што на средношколците со наполните 17 години им овозможуваат да полагаат за возачки испит. Според договорот, учениците кои достигнале законски возрастен минимум за полагање, ќе им биде овозможено одложено плаќање на услугите на автошколите и исто така и подобра координација со МВР. Според директорот Игор Христов, на овој начин ќе се овозможат на средношколците на полесен начин да дојдат до возачка дозвола, а со тоа и да не изостануваат од редовна настава. Меморандумот за соработка овозможува неколку работи. Пред секако училиште, ние сме заинтересирани нашите ученици како финален производ да добијат со навршување на 17,5 годишна возраст, да добијат возачка дозвола од Б категорија. Зошто е тоа така? За да се подигне степенот на собркјаната култура во нашиот град, а и во последно време, при огласувањето за вработување, како неминовна потреба се појава познавањето на возењето, односно поседувањето на возачка дозвола. Со тоа, како што кажав, ќе се подигне собраќајната култура, а ние како училиште едноставно, заедно со автошколите, ќе действуваме да учениците, часовите кои што би ги имале, ги вршат во наставната активност, што често пати беше изговор кај учениците да сустуваат од часови, како и во делот на финансиите, заедно со автошколите, подпишувајќи го меморандумот за соработка, се возможува на одложено плаќање, стекнување на тој возачки испит. На тој начин сметаме дека ќе помогнем и на родителите и на учениците. Воедно, со овој меморандум за соработка ќе се возможи на дел од колегите кои што се заинтересирани да ги имаат истите привилегии и придобивки од меморандумот што произлегува. Покрај услугите на автошколите планирано е да се организираат информативни состаноци со учениците кои ќе бидат поврзани со условите и начинот на полагање возачки испит, како и таковните информации поврзани со тоа. Право на користење на услугите, нови меморандум имаат и вработените во училиштето.